За 0,7% е забележан пад на инфлаторната стапка во првиот месец од оваа, во споредба со декември минатата година, објави Државниот завод за статистика. Впрочем, неделната инфлаторна линија ја најави и премиерот Христијан Мицкоски. Очекувам оваа година да се движиме тука некаде околу 3%, нешто можеби под или над 3%, со тоа што ќе имаме негативна тенденција на месечно ниво. Најмногу намалување на трошоците на живот е забележен во групите: транспорт за 9,3%, информации и комуникации за 1,6, рекреација, спорт и култура за 1,5, облека и обувки за 1,2, како и за лична нега, социјална заштита и разновидни стоки и услуги за 0,5%. За 3 индексни поени е забележано намалување и на индексот на цените на мало во јануари годинава во однос на декември 2025 година, изнесува 97,3. Овој тренд на намалување на инфлацијата, но и на цените на мало, е резултат на владините заложби и практики за подобрување на стандардот на граѓаните, оцени Мицкоски. Така што водиме домаќински политики, водиме политики кои што се во интерес на стандардот на граѓаните, така работевме до сега во насока на консолидирање на состојбите во државата.